Јон, жити Пабло Ескобар, може ли да те прашам нешто? Али да не ми се наљутиш. Ме мачи тоа прашање, душата ми ја мори, мора да те прашам. Слушај, кога од партија те праќаат на телевизија некоја да гостуеш, овај, мозокот ти го заклучуваат у шкафче, а? Морам да те прашам. Значи, секој од вас кој ќе излезе на телевизија, со самата појава губите по 100 гласа за наредните избори. Уште ако зинете, уште 1000 ги губите. Па тоа е неверојатно. Јон, вие као партија не се оградувате од политиките на Зоран Заев, така? А? Јон, дали тоа значи дека ако не се оградувате од политиките на Зоран Заев, не се оградувате и од него, она негово срамно интервју што го даде за БГНС? Кога збореше дека ние Македонците и Бугарите заеднички смо шетале низ историјата. Шетали смо се, шетали, па нам је пало мало неарно. Дали исто не се оградувате од тие ставови на Зоран Заев што ги лупеташе пред оној български новинар кој што у принцип сум го гледал у некои други настапи негови лични или едиторијали или појма немам што, е крајно антимакедонски настроен. Дури и самиот новинар, ако добро се сеќавате, ако добро се сеќаваме, за време на интервјуто го гледаше со ококорени очи Заев, не му се веруеше што збори. Дека треба све да споделиме. Дека Гоце Делчев е Бугар. Веројатно претпоставувам, извини, затоа те прашувам, ако не се оградуваш од политиките на Зоран Заев, го претставуваш после 2 години од вашиот катастрофален пат, токму заради политиките на Зоран Заев, го претставуваш како вашиот најдобар претседател. Човек, што збориш, бе? Што збориш, бе? Па тате му беше подгазна мува на Бранко Црвенковски, бе. Абе, Бранко Црвенковски ви е легендата, иконата, митот на таа партија, што лупеташ, бе? Најдобриот претседател бил Заев. Жити мајка, како го подкрепи тоа? Затоа што ве внел во НАТО. Види, дечко, ја не сум крив што тебе од партија те праќаат на телевизии без мозок. Оти таму партија, веројатно, кога влагате, ви ги зимаат мозоците и ги заклучуваат од шкафче, и сега ако забораат да ви го вратат кога искачате од партијава, вие може на телевизија да се појавите и белја ќе направите. Зашто бил најдобар претседател нашиот херој Јон? Вели, затоа што не внел во НАТО. Аха. Да те потсетам, да ве потсетам уште еднаш сите. Никаде не пишуваше во референдумското прашање дека ќе не внесе во НАТО. Пишуваше да го промениме името, за да влеземе во Европската Унија. Во Европската Унија не влеговме. Името го сменивте. Така што ги изигнориравте скоро милион Македонци кои што го бојкотираа референдумот и уште 30 и кусур илјади кои излегоа на референдум, а гласаа против промена на име. И тие ги изигнориравте. Прогласувајќи го референдумот за консултативен. Затоа и затоа веројатно не се оградуваш од твојот најдобар претседател. Дај жити мајка, пошто очигледно за тебе е подобар од Бранко Црвенковски, не знам тате дали ќе се сложи со тебе. Оти тате многу му беше така, му се опикуеше на Бране. Него кажи со што ја заслужи овај Заев таа твоја наклонетост. Он беше тој што те промовираше у некаква си политичка, нова политичка надеж на СДС, нова политичка ведета. Он те лансираше во светот на политиката. Баш фина селекција направил, у пичку матер, како те одбрал, абе, свака му част. Абе, свака му част. Све изгледа што беше од неговиот расадник излезено, све се покажа лошо семе, у пичку матер. Еден нема нормален од вас. Кој како искочи, му зимаше по 500 гласа на СДС со секој настап. Ајде да не почнеме од професорката Ана, па натака, да не одиме. Па онаа, како се вика една, леле, ја заборавам се, како се вика една плава, исто име таму во, не оваа портпаролкава, него една друга што име таму у партија. Е, сега не ми текнуе. Она исто со секое појавување. Сега малце ја снема у последно време. Портпаролкава, Филипче, партал. Партал. И дали си свесен каков тонч си направен? Ти си помала генерација, ти изгледа не знаеш што значи тоа тонч. Ама сега ја нема да ти објаснам. Каков тонч си направи? Или у аеродромски превод, самиот си го начука. Во најтемното, најмрачното место на твоето тело, ремек дело. Знаеш како сам си го начука? Ама не, дали, знаеш, уште едно прашање. Дали додека збориш, се преслушуваш што збориш? Или пошто ти е мозоков затворен на бихачки у некое шкафче тамо, кај чистачката, ти уопште не се преслушуваш што кажуваш, не се слушаш. Жити све, со цел памет, кажуваш дека не се оградуваш од политиките на Заев, кои што ве удавија во гомна на македонската политичка сцена. Станавте пета партија у Скопје. Истиот тој Заев што ви ја, како да се изразам, а да не ме сватите погрешно. Ај, не е битно, оти ако се изразам, ќе ме сватите погрешно повеќето. Ви направи од партијата шесторазредна бизнис кооперација или пилјара. У превод. Шесторазредна пилјара, тоа не е ни прворазредна пилјара. Имаш ти пилјари, бе, кој ќе влезеш внатре, имаш, човече, од патлиџани, пиперки, крастајци, кромит, до калашников се продава унутра. Све, тоа да не зборам тие чоколади, Дубаи, Мубаи, све што нема тука, све е тоа собрание, све е тоа, све е тоа. Но имаш такви трафики у градов, на одредени места у градов. Тие се прва класа пилјари. Све можеш да најдеш. Од бомбака шикара до кукла на надувавање за еротски употреби. А вие сте шесторазредна пилјара. Пилјара у кој што ќе влезеш, у едната гајба има два патлиџани, од кои едниот е згмечен, а другиот е зелен. Вие членове на СДС, или овие што се таму горе у вакво, у некој тој центар што ви е за пропаганда, за комуникации, како го викате. Не ги разговарате овие работи, јас што ги разговарам, не ги забележувате истиве работи, јас што ги забележувам. Не сваќате дека одредени ликови у вашата партија секојдневно ви ги подједуваат темелите на социјалдемократијата, на партијата, но. Еј, излезе оној Костадинов да ви кажува дека сте надвор од социјалдемократската идеја. Еј, оној Костадинов излезе. Тој кој излезе да ви каже, иди удавете се. Удавете се у рканица. Еве, ја ќе пљукнам, вие фрлете се, удавете се у пљуканица. Добро, он за друго ве дрилаше. За тој новиот закон за матично што сакате да го поднесете. Све тоа, транс родово, манс родово, све што е со дијагноза, све да се легализира. Јеботе Бог. И сега вашиов од партија, до вчера виден член, кој што кажуваше по телевизии, Абе, ајде, името, шо името утре леб ќе ви даде? Дај да гледаме напред. Името леб ќе ни даде. Таа будала која што ви зема 100.000 гласови со неговите изјави, сега она вас ве учи. Не дека не е у право. У право е, него шо дочекавте? Замислете, Костадинов вас ви кажува како треба. О, се очиклил може у меѓувреме. Барем за овој законов за матично, за ова, за трансродови, за трансџендери, за тие дијагнозите тамо од Ф, што се сите, од Ф, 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 со поише Ф. У матично да им стои. Слободан тој и тој, род Врапче. Род не се знае. Флуктуира помеѓу маж, жена, пекинезер и бубамара. У изводот. Тоа сте, бе, вие нормални, бе, некој од вас има ли, бе, тамо Дај, кажете и на чистачкава да отклучи шкафот тамо на сите мозоците да ви ги врати назад. Не се трпите више. Ова е, не бе, ова е, какво бе ова? Нема везе, не. Ова е комично шоу што не завршува. Ова е еден everlasting stand-up, кој што нон-стоп го надградуете со нова глупост и нова глупост. Сериозни се. Еј, Костадинов ве кара, бе. Иди удавете се, како да ви кажам. Вика сте се оддалечиле од социјалдемократската идеологија, дека постои голема внатре дискрепанца, несогласување помеѓу она што одредени членови го сакаат, го гледаат и политиката на раководството. Ја така го сваќам тоа. Оваа критика за законот за матично, дека сериозен расцеп има внатре, дека има некои кои што знаат какви глупости правите, свесни се, ама од некоја причина нивниот глас не доаѓа во јавноста или они се трудат нивниот глас да остане внатре во партијата, пошто им се уште глупо лојални на партијата. Не треба да бидат лојални. Треба вака, бе, ко Костадинов, за тоа свака част. Излезе, им плесна у очи. Додуше им плесна од ко загуби градоначалничко место, отом потом, но нема врска. Излезе, им кажа, еден се јави. И им рече: „Луѓе, бе, ние се оддалечуваме.“ Без разлика што он си има свои гревови големи од минатото, што нема никад да ги испере. Значи, оние зборови нема никогаш да успее да ги повлече. Што кажа, бе, од позиција на некој парламентарец ли беше тоаш у парламент, или не знам што кој кур беше и плюс, да, некој парламентарец и плюс некој претседател некоја комисија у парламент, мислам дека беше. Не ме држи за збор Костадинов ако грешам. Кој излезе пун себе млад, напрчен, намирисан, залижан, кој излезе, абе, шо бе името? Дај ле, името ли леб ќе ни даде? Ни дадовте вие убаво на сите Македонци, по грзот ни го дававте, ни дававте. Оти повеќето бевме глупи, тоест, кога паѓаше Груевски од власт, што ви поверувавме дека барем трошка сте се смениле. И дека трошка сте научиле од вашите грешки од минатото. За жал, ароганцијата ви остана и таа ве води во пропаст секојдневно, пошто вие, очигледно, ваквите ликчиња, како овој, како да го наречам, главнава аквизиција на картеливе колумбиски, што е. Значи, има толкава ароганција во него, што он мисли дека се може да каже и дека априори сите ќе му веруваат. Или дека со тоа ако каже дека Заев бил најдобар, најдобриот претседател и дека не се оградува од него, дека ќе испере петното, ќе го испере од она што претставува Зоран Заев во очите на македонскиот народ. А знаеме сите, а знаете сите, Шо представува Заев во очите на македонскиот народ? Шо покушаваш со тоа, бе, јод? Да го испереш? А? Па тоа не е, како да ти кажам, не се гаќи, фрли ги у машина, испери ги. И гаќите може имаат поголема употребна вредност и специфична тежина од тој ваш најдобар председател што го кажуваш на Валкани гаќи имаат поголема специфична тежина од него. Онакви гаќи со жуто од напред, кафеаво од позади. Тие имаат поголема специфична тежина, бе. Абе, дечко, тргни се, бе. Дај, бе, шо па? Абе, зашо, бе, ја ви давам вас бесплатни совети на СДС? Шо сум ја тука? Портпарол? Зашо ви давам бесплатни совети? Вие мене тука ќе ме влечете по пресој. Она инквизиторка на ваша мизогин ќе ме нарекува. Ја, вика, совети ви давам паметни. Сега за малце еден паметен совет без пари ќе ви даја. Али ај, овој ви е последен совет без пари што ви го давам. Више нема. Значи, подитно, ваквите персони, као јон, тргнете ги од јавност. Тамо, пошто детето, знаеме чиво дете е и знаеме дека тие деца од секогаш јаделе со златни лажички, по можност мед и млеко, знаеме дека не можете да го тргнете од партија, ако најави на времето кога го фатија во недозволени шмркачки активности, овој, го напушти функцијата во партијата, за после да се врати, сега се обидува да го факторизира така што виси на секоја телевизија. И мисли дека со тоа си прави корист и дека заради тоа некому во очи ќе влезе како некоја симпатична појава од телевизиските екрани. Тргнете го од телевизии, бре, штета ви прави. Еве ви уште еден бесплатен совет, бе, абе. Зашо ви давам бесплатни совети, бе? Вие сте идиоти, ретардирани сте вие. Вие не знам човек да ви нацрта што треба да правите, вие пак ќе заебете работа. Као што ви нацртав прв за оној Рубин. Ко ви реков, тргнете го од партија, ќе ви направи поголем проблем. Нели ви го кажав тоа, бесплатен совет? Губите, изгубивте, викам, денеска која изјави тоа за Гоце Делчев дека никој ништо за македонската историја, дека ниедна битка не добил, ви кажав, овој со секој поминат ден у партијата, у тој вашиот тамо највисоко тело, кој е тоа? Губите по 1000 гласа дневно, ви го кажав, избркајте го од партијата. Не ме послушавте, бесплатен совет. За после 20 дена да доживеете таа ваша џукела, да седи на иста маса рамо до рамо со оној Татарчевиќ од Софија. Што ќе ми забранел да ја напуштам, да можам да ја напуштам државата и да влезам во било која земја од Европската Унија, ќе ми се фатиш за Е. Ја доживеавте таа брука. Пошто не ме послушавте. Да го исфрлевте тогаш, да му кажевте: „Чао, дечко“, после ваква изјава. Штета огромна ви направи. Тој после 20 дена седи со она бугарскиот шпиун од Софија на иста маса. Дал сте, бе, вие нормални? И овој ќе ви направи друг скандал. Верувајте ми, вие членови на СДС. Овој Јон, прашање на време е кога пак ќе влезе у длабокото. Абе, не може едноставно, нема капацитет. Тоа што е татко му тој кој што е, нема врска со ова. Нема капацитет, не знае што збори. А ако сите се оградуете од Зоран Заев, пеки, мислам, али излезете, кажете официјално, ние не се оградуваме, ако не се оградуете. Ама очигледно, ако овој сте го пратиле да каже дека не се оградува од политиките на Зоран Заев, претпоставувам дека он како висок партиски член на СДС дека збори и во името на цело раководство. Членовите што мислат, друга работа. Така да, Бранко Црвенковски, брат, што да ти кажам? Можеш кој ќе ги начекаш на улица, шамари да им маеш, мислам, ја да не те учам, ти си знаеш како иде тие работи. На клоци да ги кренеш. Еј, Бранко Црвенковски, замисли, бе, човек. Овие овие го величаат ЗЗ како најдобриот претседател на СДС. Тебе, Ваше Величество, овај, Ваша Светлост, тебе, мил папа. Еј, заборавија дека папата те вика. А? Абе, бране, бе, што судбина те снајде, да му ебеш мат. Зоран Заев, тебе те заборавија, Зоран Заев го тртат како најдобриот претседател. Абе, Бранче, бе, гледате ли луѓето какви се таму СДС? Му ги лижеа јајцата 20 години. За нив беше све и свја, како се вика тоа. Не смеа да му гукнат. Беше вистински водич во нивната партија. Шеф на шефовите, папата. Е, таков еден, после не знам колку време више не е у политика, му заборавија све. Памтат само од времето на Заев навака. Е, бе, вие стварно не треба да постоите. Дај ние да се излеземе на референдум, да си изгласаме бришење на СДС од регистарот на политички партии у Македонија. Тоа ќе биде најпаметниот потег и за нас, и за вас. Идете си, вратете си се на вашите работни места, отворете си некој приватен бизнис, ова, она. Овој може и понатаму да отвора глави, или шо и да отвора тамо, вашиот лидер. А, па сеа ми текна, бе, па ја глуп, глуп, а убаво интуирав. Па ти со неуролог на чело на партија, па шо да очекуваш, бе? Овој на спиење им ги отвара, глаите им ги вади мозоците у шкафче им ги заклучува. Филипче! И ги пушта без мозок по телевизија. О, не ми текна, бе! А он си има тертип, вероватно професионалец со својата професија. А легне да спие овој Костадинов, овој ќе му дое негова специјална анестезија или ќе му дае на партија на состанок и тука овој ќе заспие. На маса. И Филипче и вика на асистентката на Каја Шукова или на оваа Богданка: „Ве молам, донесете ми ги инструментите.“ И овие ќе му ги донесат инструментите и тој тука на седница директно, само овие ќе искочат надвор, ќе му запалат поише светла и тука им ги отвара мозоци, глаите им ги вади мозоците, им ги става у шкафче, ги заклучува и кој ќе се освестат од анестезијата, им вика: „Ај се одете на некоја телевизија, лупетајте.“ Ту да ви се серам у идиотите. Ај, не се изнервирав, а пичку матер.